за пожарникарите. Браво! Како се мачат, како животот си го ставаат во опасност. Браво! Секоја чест. На 4 јули, значи нема ни три недели, објави видео пред пожарната овдека кај мене, у Тавталиџе, у кое што ја викнав градоначалничката на Скопје, како се викаше, у моментов не ми текнува и невероватно. Ја викнав, и не само неа, ги викнав сите што можат да помогнат у делот на пожарникарите. Кажав дека немаат луѓе доволно. Понекогаш се тројца дежурни у пожарна на пола Скопје. Дека немаат опрема доволно. Дека у своја опрема излегуваат да гасат пожари понекогаш. Сам купил некои чизми таму или не знам што или ова оно. Дека нивната основна плата е 25.000 денари денес во Македонија, кога бесна инфлација веќе трета година, кога овие што продаваат храна и овие што ова се по вампирија со цени. Што луѓе више не можат да си дозволат неколку години работи да ги купат, да ги јадат што ги јаделе пред 10, 15 години. Не може сега да си дозволи да си купи таква работа. Или ако купи, да не кажувам кои се тие смешни работи, купуваат еднаш месечно, колку да не го заборават укусот на таа, вкусот на таа работа. Овие пожарникари, кои што ви ги штитат животите, домовите, кои што многу од вас спасиле од тешки сообраќајки додека биле, овај, заглавени у куп лим, тамо негде сплескани. Доаѓале, сечеле, ве ваделе, ве спасувале, некои не успеле да спасат. Овие пожарникари кои што ги гледаат сите тие стравоти околу себе, загушени луѓе у запалени, опожарени згради, изгорени луѓе тоталка, јагленосани тела, кои што гледаат распарчени тела, куп месо и крв во некои си тешки сообраќајки тамо. Како што беше кај Ласкарци вамо и тамо, не знам каде. Кои што ги вадат тие луѓе, ги гледаат, ги доживуваат тие стресови. Земаат 25 fucking илјади денари плата, основица, па со милион дежурства, со ова, со она, со стаж, со маш ќе стигне до 35, 36 илјади едвај. Зборам поискусниве, најискусниве. Но основицата им е толку. Нема пожарникари, млади деца не се пријавуваат кои ќе им кажат дека првата плата дека ќе им биде 22, 23 илјади денес у денешно време. Сега ми текна, Данела Арсовска. Зошто се правите мутави? Зошто веднаш на тие луѓе не им дадете достоинствени плати? Бар 1000 евра треба да зема тој човек, тој пожарникар, таа пожарникарка, пошто тука у Тавталиџе има една пожарникарка, девојка, не знам, не можев да проценам, има, тука е негде на 30, 31 година. Облекла униформа, дошла тука да се пика у пожари, у ваму, у тамо да спасува луѓе. Додека вие сите дремете у вашите хациенди, апартмани у Грција и се јавувате на разни луѓе тука, пријатели што ги знаете, ко се пожариве, да ги молите, кажи им тамо, викни екипа, дој да те молам, куќата ми е у близина на пожарот, викендицата, дај тоа обезбедете, на секој ќе му давам по 1000 евра од пожарникарите што ќе дојдат. Има ли некоја логика тоа, бе? Дремете тамо по Грци, мрци, пишуете: „А, леле, пожарникарите, колку се жртвуваат, колку се добри, ау!“ Додека дремете на некоја плажа. А тој трча по тоа пожарите, по тоа шумите да ви ја спаси викендицата, куќата што имате тамо. И не знае од која страна ќе дувне ветерот, дали ќе смени ветрот, нема појма, пошто немаме ни квалитетна служба за известување за такви работи. Па може да му се случи ветерот неочекувано да го сврти пожарот на другата страна, да фати огнена бура и да го спали за 3 секунди. Тоа ви е исто како земјотрес, огнената бура, ако не сте знаеле, ако не сте прочитале. Ако благовремено не им јават „бегајте од тоа подрачје, се смени ветрот, ќе го дувне пожарот према нас“, прашање на секунди е кога може таа огнена стихија да помине преку нив и да ги јагленоси. Секогаш се сеќаваме на некои луѓе кога е нешто критично, кога треба да излезе на терен да спасува. Знаете колку, овај, млади деца си имаат откажано. Се пријавил, татко му бил пожарникар, не знам, брат му, он се пријавил да биде пожарникар. Ќе дојде и кој ќе ја прими првата плата и вика: „Ја не сум за овде. Кои работи, бе, денес за 25.000, бе?“ Градоначалничке на Скопје, сите вие околу неа, вие од центри за управување со кризи, соберете се, седнете се, соберете ги командириве, како се викаат на пожарникарскиве овие служби, овие единици, синдикат, миндикат, побарајте помош од државата, од не знам како идат тие работи тамо. Дајте им на луѓево достоинствен живот, купете им нови камиони, кои за пожари што се. Имаат некои камиони од 80-та година. Го јадев ова гомна на 4 јули пред да се случат пожарите. Не знам дали допре, до кого допре, како допре. Зошто не допре, ако не допре? Направете, ви реков, држава достоинствена за секој граѓанин. Ни еба мамата ковидот, ни еба мамата оние педерана од Социјалдемократски сојуз. Се случи инфлација. Више многу луѓе не живеат, живеат под стандардите на нормално живеење. Да не зборам што би се случило утре, не дај Боже, не дај Боже, ти се деси природна катастрофа, земјотрес или некоја помалце природна. Не дај Боже војна, некој те бомбардира, па дури и да е твој сојузник од НАТО, од соседството, оти тие соседите што ни се од НАТО, едва чекаат да не бомбардираат. Ако се од НАТО, мислите нема да не бомбардираат? Па тоа се види и за ковидот со вакцини, колку беа тие солидарни, фини. И да се случи да не бомбардираат, и да паднат шест, седум, осум, девет ракети од центарот на Скопје. Бомби, што да е. Нема кој да ги гаси пожарите, бе. Дали сваќате гзот колку ни е откриен за многу работи? Ако сме кај Бугариве, што ме боли кичмата нешто денеска. Бугариве, што правите вие вака нешто кога од сабајле нешто лошо сте спиеле кичмата? И така. Овега што го гледате, никогаш нема да биде ваш. Не ни може да биде ваш. Зашо? Тој си се кажувал дека е Македонец. Не туку ни мафтајте пред очи со тие некои негови изјави што сте ги ваделе од контекст, што не се довршени, што мислел нешто десето, но вие сте познати фаризери на историјата, така да кажам. Така да, можете на нас Македонците да ни плюкнете под прозор и толку. Да не навлагаме у други, овај, дискусии, пошто со вас не треба више дискусија, затоа по 100.001 пат ги повикувам наши власти да ја разбуцаат таа историска комисија или комисија за историски прашања, преговори со Бугарите. Башка ние ги плаќаме нив од џеп, нема потреба да ги плаќаме, зимаат одлични хонорари, тие внатре што се кобајаги професори. Значи, некој што е сигурен у својот идентитет како Македонците, нема потреба да преговараат и да договараат било што со било кого по прашање на нивниот сопствен идентитет. Нека бркаат работа. Нема шо како најголема вест на телевизија, на вести во прайм тајм излегува: денес историската комисија, претседателот на историската комисија рече, нема голем напредок, но сега работеле на учебниците. На кои факинг учебници работите за шесто оделение? За шо работите? Кои се лекциите у шесто оделение? Што треба да ги дообработите, да ги измазните, да ги монтирате, да ги налепите, за тие да ви кажат шовинистите, фашистите, браво. За тоа тие никогаш нема да даат зелено светло ние да влеземе во Европска Унија. У тоа можете да бидете сигурни, затоа што ни се архинепријатели. Архинепријатели. И тоа го покажаа последните 6 години. И многу ја утнаа работата. Многу ја утнаа цела нивна стратегија. Наместо да ја спуштат топката, да речат океј, да не признаат, мада нас не заболе патка дали Бугарите не признале или не, ќе кажам пак, но наместо да ја симнат топката, да покажат вистински, овај, намери, пријателски кон нас, немаше ништо од ова да се случи. Со ветото го скршија договорот во наводници за пријателство, што го потпиша онаа шугана што беше премиер. И ние нема зошто понатака со нив било што да преговараме, за било што да им излеземе во пресрет. И немаме зошто да бидеме повеќе дел од тој договор. Толку е просто. Тој договор е хартија за бришење, гс, тој се раскинува. Простете што сум малку, не би рекол нервозен, но малку така интензивен, но многу е безвезе што не сакаме да учиме од сопствените грешки, од сопствената историја. Затоа секоја наредна грешка ја плаќаме пет пати поскапо. Пет пати поскапо. Го гледав пред некој ден и тој што беше кандидат за нов претседател на квислинзиниот Социјалдемократскиот сојуз. Светов си збори таму една емисија кај овој, кај Иван Мирчевски, у тоа си збори, си збори, он како ова ги гледал, ги согледал работите, како знае, како. Јас да си признае дека татко му од мали нозе го турнал у партијата, го иструкал, што е приказната, што е, како да ви кажам, класична приказна за сите функционерчици у СДС. Имале тато, мама, што ги бутнале тамо и ова. Значи, затоа од вас ви кажав во еден друг видеоклип, затоа од вас не бива ништо као партија. Затоа сте квислинзи, затоа сте со ниска точка на топење, затоа сте сервилни, затоа секое ваше владеење беше обележано со дебакл, со катастрофа во однос на македонскиот народ, со тотално понижување на македонскиот народ, со спремност да се потпише се, секаква трговија за секакви, овај, бенефити, само за да се остане или да се дојде на власт. Заради тоа, вие од секогаш бевте мамини и татини синчиња и ќеркичиња. И тоа се знае, и тоа тој типот, нели, додуша Иван Мирчевски го знаеше тоа, нели, како што сум го знаел ја, па го праша, па и го потврди. И секој беше на некој начин во границите на, добро, го слушаш некој лапрда, исто као прдеш на врапче, нели, у тивка мајска ноќ. И на крај, замислите, истиот тој што сака да реформира СДС, да го врати довербата на членството, довербата на народот што изгубиле, вика, па ја неам проблем, вика, што потпишавме договор, што го сменивме името со Грција. Замислете, на крај на емисија. Немал проблем што сме потпишале договорот, вика, ја неам проблем со тоа, имам проблем, вика, некој со договорот со Бугарија што го потпишавме. Али овој со Грција, неам проблем. Еј, реформаторов, дечкова нема проблем што ние под брутален ултиматум и уцена, партијата тогаш на власт, неговата партија го сменила името. На неуспешен, по неуспешен референдум, без да биде послушан македонскиот народ, без да биде консултиран, они кога само кога го направија тој референдум, кога го прогласија за консултативен бил. Токму затоа остатокот од македонскиот народ, 900.000, одбија да гласаат, затоа што знаеа дека е местенка. Они само ги консултираа своите предавници, членови во своите редови партиски и сите останати у Македонија, кои што баш ги заболе дали македонците ќе си го сменат името, тие сите останати ги знаете кои се. Сите тие потпишаа договор со кој што им го сменија името на македонците, а не се македонци, овие квислинзиве се тоа друга категорија, уште повисока од овие другиве. Мислам, пониска, така да кажам. Дечки и девојки, почнете да ебете матер. Ама сериозно да ебете матер. Ви реков, ебењето матер на петата колона, квислинзите и државните непријатели, треба да си оди по еден колосек. Кревањето на стандардот во Македонија, правењето услови, атмосфера и контекст за еден достоинствен живот во економска смисла на граѓаните, на македонците, кревањето на достоинството, валоризација на одредени професии кои што се опасни по живот, а кои што не се валоризирани, треба да си оди по друг колосек, но тие колосеци треба да бидат паралелни и да водат кон една просперитетна, стабилна држава во која луѓето ќе бидат среќни, во кој луѓето ќе можат да јадат што сакаат, да облечат што сакаат, да седнат у кафанче кога сакаат, да викнат гости дома кога сакаат, да бидат викнати на гости, да почнат да се дружат, да почнат да шетаат. Ако му прдне на обичен македонец што работи тропан во железара или не знам каде, или у некоја фабрика за текстил, ако му прдне да купи четири карти авионски за својата фамилија, да ги однесе 7 дена, не зборам 17, 20, 7 дена у Марбеља, у Шпанија, да може да си го дозволи тоа, барем 7 дена. Не еден месец, како шведскиот работник, како англискиот работник, како, не знам, германскиот работник. Ама 7 дена да рече, еве, мојата фамилија ќе ја носам 7 дена у Марбеља со авион. И тоа да не му е терет, да не вади пет кредити, оние педерскине за брзи пари, што исто треба да ги сечете у корен, да им поставите динамит, да им ебете мајката, што задужија стотици илјади македонски граѓани. Тоа треба само да го направите. И сте направиле се. Ви го реков ова пет пати, ќе ви го кажам еве и шести пат. Се сте направиле. Направете македонецот, тука мислам на сите граѓани во Македонија, но издвојувам македонец како у етничка смисла, затоа што годиниве наназад беа најпонижени од причините кои што ви ги кажувам и се уште најмногу под удар да бидат избришани и понижени. Затоа велам, дајте им, дозволете им, направете амбиент, македонците во сопствената држава да се чувствуваат како во свој сопствен дом, да бидат заштитени, да бидат способни да работат, да се вработат, да заработат, да се чувствуваат задоволно, среќни заради тоа што може да го валоризираат својот труд. Ако некој си ја пика главата во торба, затоа што работи некоја опасна професија, испочитувајте го, дајте му пари. Да, ќе има помалце за вас, за некои од вас зборам да турат у сопствените џебови. Ќе има помалку. Но дајте им прво на другите. Дајте им прво на другите. Олабавете инфлацијава. Кажете им на оние говеда што ставаат маржи на храна и на пијачки како им прдне на памет. Кажете им да не го прават тоа, немојте со тие приказни пазарна економија, секој си ја става цената како што сака и ова-она. Тие се говеда. Шверцери, профитери у кризни ситуации, ебите и мајката. Не можеш да го продаваш ова толку, не можеш да го продаваш ова толку. Зборам за храна, за облека, за пиење, за вамо, за тамо. Оти ко можат некои да бидат социјално свесни, а да бидат бизнисмени или претприемачи ако сакате, сите останати ставете ги у некоја рамка. Врзете ги кучињата. Не може така. А истото се однесува и за овие другиве што ги спомнав, што не доведоа до вакво дереџе. Оние од Социјално-демократскиот сојуз, националните предавници, што би рекол Трамп, national traitors. И овие петава колона, платеници на наши соседни држави и агентури, кои што редовно копаат, роварат, ги викате и по телевизии, и за тоа сум против. На тие гласот не смее да им се чуе, а не да го викате да биде гостин у телевизија. Па уште пред очите на целата македонска јавност да ги навредува македонците, да ги множи со нула. Дали бил бугараш, дали бил ваков, дали бил онаков. Оти никој нас не не вика таму у Бугарија да кажуваме своите мислења. Не можеш да се појавиш кај нив на емисија да кажеш промакедонски ставови, антибугарски и така натаму. Вие тука ги викате дома, бе, кај нас, да ја трујат луѓево, младинава, со нивните фашистички, шовинистички тези, дека македонци не постојат пред 44-та година. Дека македонските револуционери и преродбеници се бугари, или од друга страна, кој ќе чуете дека ги множат со нула. Абе, ајде, батали тој, абе, ајде, батали Мисирков, абе, ајде, гола вода, абе, ајде, овој гола вода, гола вода. Кај го има тоа, бе? Тргнете тие, на тие треба гласот да не им се чуе. Да се плашат кој ќе искочат од дома, а да кажат. И ако кажат нешто против македонците, да го шепкаат тоа, да не ги чујат, да не ги снимат, а не уште по телевизии да ги викате. И за крај, што би рекол Доналд Трамп, тоест Гоце Делчев, преку устата на Доналд Трамп: "Make Macedonia great again."